Лена е 15 годишно девојче. Има и керка со која живеат под мостовите на Вардар во Скопје. Единствениот начин на екзистенција е да собираат пластични шишиња и харти од контејнерите. Бидејќи кај на сметот не се селектира, Лена мора да претура по контејнерите. Пред да профункционира законот за јавна чистота, шишињата и хартијата ги собирале со запрежна кола и конј. Сега мора со количка, но наскоро и тоа ќе им биде забрането. Немаме ние ни куќа, ни па социјално ја не примам, а имаме на керка, мажина сум. Ни за керката не можам да извадам документи, немам пари, од каде нема, 200 денара е на вреќе. Што сега денеска да земам 200 денара, само едно млеко и за јадење да земам леп, документи не можам да извадам за керкам. Поубав живот да имам. Доста е више 5 години така по канти. Шишиња, све хартија, све по бараки, од тука не бркат. Во држава каде според статистичарите 20% од населението живее во длабока сиромаштија или каде една третина е невработено, сега некој доколку направи прекршок или фрли догорче хартија или пак прави ајвар на отворен простор, пред зграда или во собствениот двор од страна на улицата, ќе треба да посегне во собствениот џеб и да плати, во спротивно ќе мора да изврши општокорисна работа. Но она што е целта на овој закон не е дополнително оптоварување на джебот на граѓаните, туку е мерка да се промени сиромаштијата на културата на народот и чувството за чистота. Според европските стандарди, на граѓаните мора да им се обезбеди чиста и здрава животна средина и природа во континуитет. Но ете, например, и врапците во Скопје знаат дека комуналната хигиена во градот е многу далеко од европските стандарди, како и од потребата на градот и граѓаните. Акцијата на македонската влада, наречена за чиста Европска Македонија, веројатно привремено ќе ја промени сликата во централното подрачје. Потоа состојбите и сликата кај нас ќе си одат постаро како досега. За денешен пример го зедовме кеот на Вардар. Зеленило, патеки за рекреирање, луѓе што се рекреираат, но таа слика е до едната страна на мостот Близнаци во аеродром. Веќе на другата страна, битно различна слика за која не е потребен коментар. Доволно е да кажеме дека при снимањето, само што не се загушивме од реата од канализацијата. Но и покрај големото загадување најдовме рибар кој не се грижи каде риболови. А за големото количество на шут што се остава покрај кеот на Вардар, не се виновни властите, туку граѓаните, кои покрај постоечките написи и казни оставаат шут и ја загадуваат природата, фрлаат смет, сечат дрвја, создаваат депони и така натаму. Тоа не го прават јавно, туку зацкриено и на подмолен начин. Па јас сум тука скоро 5 години. Тука се преко 2 години го чистат, као аеродром го чистат, као писта. Ама диве фрлачи пак го нафрлават. Става рампа тамо, скрша рампата и пак идат и го пунат. Па они се ноќе го фрлат. Ноќе го фрлат и денот ќе го фрлат и го растварат и бегат. И накажат дека 100 марки, 100 евро да се наплаќува казна и пак се не фрлават тука. И тоа е. Заставање градежен шут, казната се движи од 3000 до 4000 евра за правни лица и од 500 до 1000 евра за одговорното лице, а за физичките лица казната е 50 евра. Се надевам дека овој пат ќе дојде до израз народното искуство, дека лозијата не ги чувал падарот, туку стравот од него и дека конечно сиромаштијата на култура на народот за јавна чистота ќе се подобри.